Као сте, цекови, добре дојдовте у моето ново видео. Денеска ќе правиме 10 видови на ученици на тест. Значи, ова ќе биде скеч видео и се надам дека ќе ви се допадне и ова видео, малце подруго нешто на каналот, затоа се надам дека ќе ви се допадне и ова видео. И пред да започнеме со ова видео, мамнете лајк, субскрајб и уклучете го звончето за да може да ме гледате во иднината. И поздрав до овој тука човек. А ако сакаш да ти бидеш поздравен во следно мој YouTube видео, коментирај доле со хештег Крис Цеко. Така да идеме ние сега со главното нешто на ова видео, а тоа е 10 ученици или скечот, тоа, ајде. I'm sorry. Идеме сега у видеото, let's go! Во ред, драги ученици, значи, денеска, као што ви кажав, ќе имаме тест, значи, ќе имаме тест по математика и се надевам дека сте научиле и идеме сега да ви ги поделам тестовите. Фала, наставничке. Готов сум! Океј. Ајде, со Господ напред, барем едно прашање да знам за двојка, те молам, Боже. Идеме да видиме. Леле, ја не знам името да си го напишам, бре. Чекај, како се викам ја? Сум заборил како се викам, бре. Абе, ќе земам, ќе напишам нешто, ајде, вака, вака, вака. Добро, добро името, не е лошо, ајде. Абе, какви се овие прашања, бе, ништо не знам. Ништо, кец, кец и овој тест, ништо, се предавам, кец, кец, кец. Наставничке, кец, готово, турите ми кец таму, не можам више, не. Океј, ајде видиме што знам, а што не знам. Океј, првото прашање гласи, да препишам од овој, бре. Препишам, да можам да препишам. Еј ти, препишуваш, а? Ништо не, гледам таму нешто, се замислив, нема везе. Не, ќе решам ја, да, да. Добро, нека биде така, ајде. Пак препишуваш, а? Наставничке, ништо, се замислив пак, нека, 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 не пишувам, да, да, да. Добро, но ако уште еднаш ќе те видам, има кај педагогот одма да идеш. Добро, добро, ајде, ајде, ја ќе пишувам. Еј! Па те фатив, мали! Ај сега, низ врата и одма кај педагогот. Ај! Во ред, треба сега да се запишам одсутни, така да сега ќе ми кажете. Ајде, влезете. Наставничке, извинете што кацнам, али јас се успав. Ве молам, немојте да ми пишете неоправдан. Еве сега ќе земам и ќе го решам тестот. Добро, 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 ајде, влези, ајде, шо ако си сакаш. Во ред, као што кажав, треба да запишам одсутни, така да сега ќе ми кажете, еве, гледам дека не е тука Христијан, така да, што е со Христијан, нека каже некој. Наставничке, јас знам што му е, настината е, ама мислам дека лаже, само не дошол заради тестот. Треба да заокружам еден од триве точни. Не знам кој е точен. Ај ќе правам еци, пеци, пец, еци, пеци, пец, ти си мали зец, аја, маја, препе, риц, еци, пеци, пец. Пота. Е, пота. Нека биде. Е, ова не ми е јасно, мене. Наставничке, третово прашање не ми е јасно. Дојдете да видите, да ми се разјасни. Па прочитај го прашањето пак. А наставничке, и петово не ми е јасно нешто, многу, многу збунето изгледа. Абре, прочитај го прашањето, што ме прашуваш? Наставничке, и седмово не ми е јасно. Извинете што прашувам вака, а и седмото не ми е јасно. А значи, прочитај го прашањето пак, што зарем толку не ти е јасно? Добро, наставничке, значи читам, цело време читам, а тој мозок у главата што имам некоја грутка што не можам да памтам, тогаш не можам, значи не можам ја вака. Море ти, у последна клупа, што таму не решаваш тест, бре? Наставничке, јас сум угасиран. Мене не ми треба учење. Ја можам да си крадам бакар и од тоа пари. Многу ми е гајле. Скр, скр, скр. Океј, значи, ова е тоа на, тоа на. Ве молам, не зборувајте гласно. Извинете, наставничке, тивок ќе бидам, тивок, добро. Уште една напомена, ве молам, не зборувајте гласно. Добро, наставничке, добро, се извинувам, се извинувам, се извинувам. Ако уште еднашка ќе зборите гласно, ќе идете одма кај педагогот. Добро, се извинувам, нема да се повтори, ајде. Аха, пак збориш, а? Е, одма сега кај педагогот, ајде. Ле, брзо, уште минута имам. Не, брзо, брзо, брзо. Ле, уште 15 секунди, брзо, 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 уште пет, не. Леле, не е тоа во шипе, мајку му шашалу, бре. Више. Наставничке, више нема да правам тест у мојот живот никад. Океј, драги гледачи, ете, тоа е тоа, тоа видео. Се надевам дека ви се допадна, мислам дека беше многу интересно и да ние се гледаме во наредното видео, а до тогаш, чао. Секој ден TikTok ви снимам, многу лајкови и фоловерси имам. Мене тука цело село ме знае, а кариерата само ми трае.